200 невработени лица од социјално ранливите категории, приматели на социјална помош, лица во социјален ризик и потешко вработливи, ќе можат да бидат ангажирани за општокорисна работа во општините за период од 6 месеци, за што ќе добиваат и месечен надоместок од 6200 денари. Во периодот на ангажираноста, лицата кои ќе примаат било каква парична помош од државата нема да ја изгубат. На овој начин се овозможува ангажирање на лица од овие категории кои потешко доаѓаат до работа, со кое им се создава работна навика и им се помага да стекнат одредени вештини за во иднина полесно да најдат работа. Оваа мерка се спроведува од 2012 година. Досега се покажала како успешна. Во овој период биле ангажирани 540 лица, а 140 од нив потоа нашле постојана работа. Во реализирањето на оваа мерка за годинава се издвоени средства во висина од 9 милиони денари.